Власт да расипнички се однесува со народните пари. Не поминува месец без милионско задолжување. Откако Зоран Заев е на власт, јавниот долг надмина 5,2 милиарди евра. Јавниот долг за време на Заев е зголемен скоро половина милиарда евра, а ништо не е направено. Нема нови патишта, железници и објекти. Автопатот Демир Капија Смоквица и Миладиновци Штип се финансирани и завршени во времето на ВМРО ДПМН. Нема стадиони, нема сали, нема болници, нема нови објекти за државните институции, нема ништо.